тротуар оти патот што ги поврзува Тетово и Зетничкото место Бањиче, на неколку места се уриваат, како последица на ерозијата на коритото од реката Пенич. Овие состојби станаа уште посериозни по поплавите што минатиот август го зафатија Тетово и Тетовск. Според геологот Усеин Багаш, нерегулираноста и неисчистеноста на коритото на реката Пена придонело за големите штети што ги направи поплавата. Но она што изостанало по неа е преземање на соодветни мерки за санирање на коритото од реката. Како последица на ланските поплави од месец август, кои тие поплави го нарушија стабилноста на косините, нашето незаинтересирано за решавање на проблемите на тој дел и нормално у сегашен момент ова допринесува за да се зголеми критичноста на овие косини е и нерегулираните атмосферски и површински води. За спречување на уште посериозни последици по патната инфраструктура, објектите и луѓето што минуваат тука, потребно итно санирање на постоечкиот подпорен зид, заедно со насипот, почитувајќи ги наклонот на земиштето од коридор, текот на реката и другите стручни стандарди. Ако не се превземат навремени, благовремени мерки за санирање на ова штета, штетите ќе бидат уште поголеми и дел од патот може да биде зафатен и да биде однесен во река Пена. Жителите што живеат во овој дел од градот велат дека постојано ги информираат одговорните во општина Тетово за опасните последици што ерозијата ги прави врз патот покрај реката, но засега нема активности на терен. Деца може да падне, па да деца, па луѓе се со кола, па со камион, па со трактор, ќе се убијат. Знаеш колку вистина голема е овде? Овој треба подхитно да се земе мерки да се направи. Градоначалничката на општина Тетово Теута Ариф кон средината на минатиот месец најави спроведување на серија проекти, меѓу кои и регулирање на речните текови како овој на реката Пена. Но по долгорочно планирање и изнаоѓање на потребните средства и од домашни и од транспортни.